Поради климатските промени, некои земјоделски култури кои што се сметале за традиционални ќе исчезнат од струмичкото поднебје. Долгите сушни периоди, наглите промени на температурата, но и претоплите денови во зима, ги променуваат и условите и диктираат нови начини на обработка на земјата. Затоа поставувањето на агрометеостаници кои ќе даваат точни и навремени информации за временските услови се добредојдени за земјоделците. Преку нив тие ќе можат на време да реагираат и да ги заштитат посевите, бидејќи сите важни податоци ги имаат на апликацијата поврзана со нивните мобилни телефони. Како во прогнозите за временските прилики, неприлики, така и за користењето на заштитни средства, на ѓубрива, како и за влага во почвата. Така да може ќе имаме големи заштеди во користењето на хемијата. Покрај тоа што ќе ги спасат од уништување, земјоделците ќе можат со помош на податоците и да ги зголемат своите приноси, бидејќи станиците ќе даваат сите важни параметри неопходни за земјоделското производство. Поставувањето или инвестицијата од агрометеоролошки станици е еден чекор во дигитализација на самото земјоделие, кој што претходно беше како тренд во последните 10 години, како тренд да кажем, меѓутоа веќе е неопходна дигитализација за да имаме поефективно, поквалитетно и поеколошки здраво производство. Информациите им се достапни на мобилната апликација Метеобот или директно на веб страницата www.agrojug.mk. Агрометеостаниците ги постави Југоисточниот плански регион со средства од Швајцарската амбасада и Министерството за локална самоуправа.